Булингот или силеджиството представува секоја форма на психичко или физичко, вербално и невербално малтретирање, понижување, несоодветно или пак недолично однесување и постапување кон една личност, во овој случај кон ученик или ученичка. Како примери може да се наведат озборувањето, игнорирањето, задевањето, ширењето лаги, невистини, клевети и навреди, особено на социјалните мрежи, но и во живо, па се до напади на несување на полесна или потешка телесна повреда. Доколку ученикот е жртва на ваков вид силеджиство, истото може да го пријави кај класниот раководител на паралелката и потоа да го пријават и во педагошката служба, односно стручната служба која што е создавена од педагог и психолог. Насилникот се повискува на разговор и советување во присуство на родителот или старателот, доколку е малолетен, согласно одредбите на Законот за основно образование и Законот за средно образование. Доколку стручната служба во училиштето воопшто не постапи или пак не постапи соодветно и задоволително, родителот, односно старателот, може да се обрати кај Обштинскиот просветен инспекторат, кој што функционира во рамките на единицата на локалната самоуправа и е задолжен за надзор над работата на училиштето. Доколку и овој инспекторат не постапи по ова прашање, случајот може да се однесе на повисоко ниво, односно да се изведе пред Државниот просветен инспекторат. Финално, доколку родителот или старателот не е задоволен од оваа одлука, односно од заклучокот на овој инспекторат, може да поднесе представка и до Народниот правобранител, кој што работи особено на полето на заштита на правата на детето. Сепак, одговорност и обврска на наставниците и професорите, како просветни работници, кои што секојдневно работат со млади лица, е да се обидуваат постојано да ги следат овие штетни обштествени појави и навремено и соодветно да реагираат со цел да се спречат или пак да се намали негативниот ефект кој што може да го има врз развојот на личноста на детето.